Почитувани граѓани, почитувани медиуми, СДСМ покажува вистинска грижа и го исполнува ветеното кон земјоделците. Оваа 2023 година е година на невремени и брзи исплати на субвенциите, во време кога им се најпотребни на земјоделците. За само 6 месеци исплатени се 5,5 милиарди денари за субвенции за полјоделците, тутунарите, лозарите, овоштарите, оризарите, сточарите и млекопроизводителите. За 2022 година веќе се исплатени сите директни субвенции по хектари и по грло добиток. Во тек е исплатата и на дополнителните субвенции, а следува авансна исплата на субвенциите за оваа тековна 2023 година. На самиот почеток на жетвата, со нови мерки за поддршка за пченица и јачмен, повторно излегуваме во пресред на барањата на земјоделците. Креираме нова мерка за поддршка на пченицата. Дополнителни 3 денари за продаден килограм пченица во период до 31. август 2023 година. Со овие мерки, производителите на пченица добиваат дополнителна поддршка, но ги полниме и домашните капацитети со домашно производство. Креираме и мерка за дополнителни субвенции за остварено производство на јачмен во вредност од 12.000 денари по хектар, без скалесто субвенционирање. За производителите на житни култури обезбедуваме финансиска поддршка за складирање на пченица и јачмен од домашно производство од родот 2023 година и го зголемивме рокот за предавање. Наместо од 1. август ќе почнува од 15. јуни и ќе трае до 1. септември 2023 година. Со цел да ги опфатиме и оние земјоделци кои досега веќе го предале своето производство. Ова значи дека сите кои ќе го предадат производството на складирање заклучно со 1. септември ќе можат да добијат финансиска поддршка за целиот период додека количините се во складиштата, односно до крајот на годината. Очекуваме зголемени количини и затоа ја зголемуваме сумата за ова мерка од 500.000 на 1,5 милиони денари по корисник. Нова поддршка предвидуваме и за производителите на ориз. Преку измените, висината на дополнителните директни плаќања за ориз изнесува 12.000 денари по хектар, без употреба на сертифициран семенски материјал, а 19.000 денари по хектар со употреба на сертифициран семенски материјал. Националниот план за производство на храна го даде посекуваниот резултат и ги остварува зацртаните цели. Поголема поддршка на земјоделците за поквалитетно производство, поголем принос, насочувајќи го домашното производство кон домашните преработувачки капацитети. Благодарам.